Чудни звуци, силна светлина, неможност за интеракција, појава на анксиозност и страф од околината. Само две минути носејки специјални очила преку кои виртуелно беше прикажана реална состојба од секојдневието на лице со аутизам, беа доволни за да се свати колку е необичен светот на овие луѓе, во кој може да го разберат само она што ќе го видат. Кога зборуваме, зборовите течат и никогаш не можеме да се навратиме на нив. Меѓутоа, кога нештото е представено визуелно, секогаш можеме да се навратиме, да се подсетиме и да го извршиме како што треба. Тоа е исто како сите ние кога одиме во супермаркет. Доколку од дома си замислиме што треба да купиме, по патот ќе бидеме постојано анксиозни да не заборавиме нешто. Меѓутоа, ако тоа си го запишеме на еден список, во секое време ќе можеме да се навратиме на списокот и многу едноставно да ги извршиме активностите. Лицата со аутизам функционираат токму така. На светскиот ден за подигнување на свесноста за аутизмот, здруженијата повторно испрати апел до институциите за поголема поддршка. Велат без образование прилагодено на нивните потреби, без добро обучен кадар и доволен број на асистенти, децата со аутизам ќе имаат потешкоти да се осамостојат и да водат нормален живот, нешто што веќе долг период е пракса во поразвиените земји. Овие деца можат да комуницираат на поинаков начин, со тоа вклучување во некаков систем за образование, дали ќе биде редовно или посебно, не е ни важно, меѓутоа да се изведе најдоброто што може од детето. Детето да може работно да се способи и утре да биде независен граѓанин на нашата држава, да конкурира на работните места, бидејќи во европскиот закон во некои од државите на Европска унија веќе постои закон каде што ако имате минимум 20 вработени, мора да вработите лице со попреченост. Во светот аутизмот има годишна стапка на појавување од 17% со тенденција за уште зголемено појавување. Бројката во Македонија на лица со аутизам со години останува непозната.